Шведската компанија за перформансни електрични автомобили го најави својот трет модел за есенва. Наречен едноставно Polestar 3, ќе биде влезница во светот на кросоверите на компанијата. Неговото производство треба да започне на почетокот на 2023-та, паралелно во Соединетите Американски Држави и Кина. Првите снимки на Polestar 3 покажуваат дека дизајнерскиот идентитет еволуира со силен карактер на брендот. Според Томас Ингелнат, кормиларот на Polestar, се планира во следните 3 години секоја година да се лансира нов автомобил, почнувајќи од Polestar 3, и има за цел да го зголеми своето присуство на најмалку 30 глобални пазари до крајот на 2023-та година. Проекцијата на Polestar е ланската продажба, која достигна 29.000 примероци, да ја зголеми 10 пати заклучно со 2025-та година.